Почитувани, СДС и актуелното раководство никако да почнат барем малку да личат како сериозна опозиција. Претседателот на СДС Венко Филипче е заедно на Егеот со својот другар Зоран Заев, но влијае на оние кои ги остави тука, односно им дава насоки за ширење на дезинформации. Овој пат дезинформациите и лагите се од огромни размери, односно создадоа паника кај граѓаните на Скопје. Со последната лага дека водата во Скопје е небезбедна, Филипче и актуелното раководство на СДС си поиграа дури и со здравјето на граѓаните. Надлежните институции веднаш реагираа, ја демантираа веста со факти, а Министерството за внатрешни работи започна истрага кој е креаторот на хаосот и паниката. Институциите се на потек за расчистување на случајот. За разлика од актуелната власт предводена од ВМРО-ДПМНЕ, која се грижи за граѓаните од секој аспект, СДС на Заев и Филипче очигледно е дека прават само штети. Ширењето на лаги и креирање на атмосфера на паника и хаос, како и одење на ексклузивни одмори, се единствената работа која Филипче и актуелното раководство знаат да ја прават и тоа е нивна специјалност. Филипче и СДС треба да прекинат со лагите, кои во овој случај се и крајно сериозни. Час поскоро, Филипче и СДС треба да сватат дека овие нивни обиди за лаги и ширење паника им нанесуваат штета само на нив. Ви благодарам.